На крај, верувајте да се сведе на лингвистички проблем, дали договорот е соодветно преведен. И тука, ја го гледате тоа, да. Еве, тука го имаме и тука, тоа беше во делот и навистина, ако Талкањето го гледате, знаете? Не, ако гледаме така, навистина ние немаме заменик претседател на државата. Меѓутоа, станува збор за политички систем. Димитровски, заменик министерот, кој што е дел од, мислам дека еден од предлагачите, потписниците на законот, ако не се лажам, така, тој рече дека грешката ќе биде исправена. Заради тоа што станува збор за техничка грешка, за разлика во политичките системи. Во македонската верзија стои, окей си, меѓутоа во англиската пишува Vice President of the Меѓутоа, знаете која е суштината? Ги следиме развојот на риториката која што доаѓаше од опозицијскиот блок. А сакате да кажете немале за што да критикуваат, па го критикувале овој дел? Апсолутно. Заради тоа што навистина нивниот став беше дека е ништовен, дека таков не може да се поднесе до собранието, бидејќи немаме ние таква функција во државата. Апсолутно не. И затоа веднаш излезе заменик министерот кој што присуствуваше и ги демантираше тие наводи. Видете, една сериозна опозициска партија да талка и да нема став за стратешки договор кој што Македонија сместува во друштвото каде што Велика Британија има стратешки партнери како што е Франција, Германија, Европската унија, Соединетите Американски држави. Е, би рекла, еден лидер на континентот. И вие да немате навистина сериозен став, аргументи и да си дозволите да појдете од антиевропски, за да завршите на дебата од техникалии, чинам дека, верувајте, најмалку непристојно или политички несериозно за една таква сериозна политичка партија како што беа во минатото и верувајте, за да се потсетиме, пред само една година тие беа, впрочем, владеачка партија.